Приятели, дали окей, днес. Сакам да ви кажа нещо. Ова е како влог. Да, влог е. Нели на почеток ви реков, дека ова ќе биде со игри и со такви работи. Но нема да биде со игри, со тие така работи. Тук ќе бидат чаленджи на утро кога ќе станеме влого и видео. Нема да бидат игри. Зошто? Затоа што дури до година камерата, нова камера ќе ми стигне за снимање. И нема да снимаме со апарат, туку ќе снимаме со камера. Камерата ќе биде нова, ако не може да ми ја донесат преку пасошот од Австралија, одавде ќе ја купам. И така, затоа беше ова видео, за да ви кажам дека само челенджи ќе има. Пауза.